Почитувани наши, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа денеска. Разговараме на каков начин можат да се подобрат социјалните услуги не само во една, две или неколку општини, туку и на ниво на цела Македонија. Кога станува збор за прилепските општини Прилеп, Долнини и Кривогаштани, на 19 декември минатата година официјално беа подпишани договорите од вториот јавен повик за доделување на грантови за развој на социјални услуги на локално ниво. Денеска токму ќе разговараме на оваа тема за поконкретно да се запознаеме за какви услуги станува збор. Иако најавено дека ќе имаме двајца гости во нашето студио, за жал Маријан Матраковски, представник од локална самоуправа Прилеп, не беше во можност да дојде за да го обавиме разговорот и со него, бидејќи општина Прилеп има представник во тоа тело кое што ќе ги раководи социјалните услуги во рамките на овие три општини, но затоа тука со нас е Марина Тошевска, која што е представник од организацијата која што ги спроведува овие услуги на ниво на регион, но и на ниво на цела Македонија. Добре ни дојде. Ви благодарам за поканата и можноста пред слушателите на Радио Пела и за нашата поширока јавност да информираме дека веќе социјалните услуги за помош и нега на домот ќе бидат достапни за граѓаните на територијата на општина Кривогаштани, Долнини и општина Прилеп, а воедно и кои се следните чекори, како ќе се воведува услугата, која е улогата на организацијата давателна услуга, која е улогата на општините и да споделиме дека па за нас задоволство е да општина Прилеп, Кривогаштани и Долнини се едни од 17-те општини кои што беа избрани да добијат поддршка од Министерството за труд и социјална политика преку проектот на Светска банка за развивање на социјални услуги на локално ниво. Нели токму и тоа е идејата на сите реформи во социјалниот систем, да се даде придонес во плурализацијата, деинституционализацијата и децентрализацијата, односно во особено значење за нас општините. Е процесот на децентрализација да ни овозможи да се воведат социјални услуги кои навистина ќе одговорат на потребите на нашето население. Факт е дека посебно овие три општини, а особено овие општина Прилеп е според последниот попис општина која што рапидно старее и се поголеме бројот, се повеќе е потребата за вакви социјални услуги, особено за стари лица кои што најчесто живеат сами во своите домови, бидејќи семејството или иселено или останале едноставно ете заради судбината сами во домот и им треба ваква услуга дополнителна. Во Прилеп имаме старски дом, но реално не може да ги подмери потребите на старите лица, бидејќи не се однесува само на општина Прилеп, туку работи за услуги од поширокиот регион. Рековме дека се трите општини. Рековме дека ова е втори јавен повик на кој што има доделување на грантови. Ајде кажете ни од искуство до сега, што се спроведуваше во општините, сигурно се тие во подмината фаза каде што до сега овој проект се спроведува во Македонија, и како искуство, што кај нас ќе може да се очекува во овие три општини од регионов? Оно што ни е заедничко на сите општини е тоа што веќе горде вие го спомнавте, дека миграцијата на младите, старењето на населението и непристапот до вакви социјални услуги секако влијае на физичкото и менталното здравје на лицата во трето доба или по старите лица на нашата територија. На територијата на општина Прилеп имаме нели јавна установа за згрижување на стари лица, меѓутоа искуството на терен што го спроведовме ние како организација во рамките на проектот Техелп со поддршка на Австријското министерство покажува дека луѓето сакаат својата старост да се доживаат во своите домови. А обврска на државата и на општините е да им овозможат да се понезависни и да се останат во своите домови каде што сакаат, меѓутоа да имаат некак помош, услуга во моментов, некој што ќе им помогне да имаат независно да живеат. За тоа идејата во претходниот повик мислам дека 19 општини веќе започнаа да спроведуваат типа услуги за помош и нега во домот. Предизвици постојат многу, се уште учиме да одговориме нормално на соодветните потреби. Она што е интересно да ја нивните искуства покажуваат дека потребата расте, дека луѓето на почетокот можеби не се доволно заинтересирани и не се доволно информирани што значи овој тип на услуга, дека услугата е бесплатна, начинот на кој што треба да се добие им изгледа некако покомплицира, затоа што овдека ги вклучуваме матичните лекари што ни се неопходни, повеќето од лицата ни во постара доба добиваат медикаментозна терапија, затоа и негователите треба да помогнат на времено земање на терапија, да се усогласат во однос на начин на исхрана со препораките на лекарите и дополнително пристапот до руралните области, такова услуга треба да биде достапна
за сите, не само за, за граѓаните во градот Прилеп, меѓутоа и за во селата, каде што уште повеќе е неопходна. Така да соработуваме со организациите кои што се веќе лиценцирани даватели на услуга и воедно со поддршка на проектната единица која што раководи со проектот во рамките на Министерство за труд и социјална политика, се надеваме и веруваме дека ќе креираме одржливи, ефективни и ефикасни социјални услуги за помош нега во домот и дека лицата кои што ќе добијат ова услуга ќе бидат навистина задоволни. Она што е дополнителен на придобивка од овој проект е можноста за вработување, за платен работен ангажман за лица кои што се невработени, кои што со поддршка на проектот ќе добијат платена обука која што е верификувана и тоа ќе можат да се лиценцираат да бидат негователи, да бидат даватели на оваа услуга и нормално да добијат платен работен ангажман како што напомнав. Во секој случај во проектот се вклучени многу сектори и области и неколку министерства и тоа е добро. Покрај тоа еве и единиците на локалната самоуправа. Оно што мене ме интересира, верувам дека и луѓето кои што во моментов слушаат, дали има селекција на тие услуги, се знае ли какви услуги во одредени општини можат да добиваат старите лица, или пак тоа е еден цел комплет на услуги кои што негователите ќе бидат лиценцирани, односно обучени да можат да го направат. Согласно правилникот за услугата помош и нега во домот, значи ова услуга се обезбедува помош во вршење на основни и инструментални активности од секојдневниот живот до 80 часа месечно. Во сите три општини истиот тип на услуга, значи од страна на негователите, тие ќе бидат доволно обучени, ќе ќе поминат како што напам верификувана обука, ќе се стекнат со сертификат да се лиценцирани негователи. А што уфаќаат овие услуги? Основни овие активности од или услуги од страна на негователот, значи основните опаќаат помош при мијење лице, раце, бањање, помош при облекување, да се стигне до тоалет и слично, а односно инструменталните активности им се поддршка при пазарење, на времење земање на терапија, мали поправки во домот, се тоа наш каде што негователот може да излезе во пресвет или пак да се јави на служба каде што има потреба за да им се, му се помогне на лицето и за поправки и активности во домот. Рековте дека вие со претходниот проект имате одредено мапирање за тоа колкава е потребата. Верувам дека, особено во руралните средени, кривогаштани и долнени, ова потреба е поизразена, бидејќи сепак Прилеп како град може би има одредена помош лицата кои што се во трето доба од роднини, се тука поблиско и така натаму. Како ќе се одредува бројот на лица кои што им е потребна оваа помош? И веќе е одреден, предпоставувам, бројот на негователи кои што ќе имаат одредена обука. Има ли некаков рок? Сега зборуваме за бројки. Сигурно ќе има некакви јавни повици. Како сето тоа ќе тече со оглед на тоа што на 19 декември е подпишен договорот за грантот од Светска банка, но сега следуваат активностите кои што мора да се спроведуваат на терен. Каде ќе се обучуваат тие негователи? А веќе по подготовка во соработка со општините сме за да се објави јавниот повик и за да се одбере давателот на услуга, провајдерот на обука, на верификуваната обука за помош и нега во домот за негователите, а воедно и ќе почетокот на месец февруари очекуваме да го објавиме и повикот за сите заинтересирани негователи кои што би сакале да поминат обука и да се вклучат во проектот, да може да се пријават. Во соработка со назначените лица од општините се направи процес на селекција, значи можат да го видат правилникот што треба да исполнуваат, меѓутоа и од правилникот ќе им кажам, значи да имаат завршено основно образование, да не имаат земена ограничена деловната способност, да не му изречена осуда за кривично дело досега и да не има изречена забрана за вршена должност, дејност и професија, значи сите лица, предносно вработени лица кои што би сакале да се вклучат, обуката ќе биде целосно поплатена од проектот. И да добијат ваков работен ангажман како негователи, слободно ќе може да се аплицираат. Се надеваме и вие како медиум ќе не поддржите да ја споделите информацијата да се повикот за да стигне до што повеќе лица и да имаме повеќе заинтересирани потенцијални негователи. Во обуката, значи се зависи начинот програмата на обука, се зависи од избраниот провајдер на обука и мора да кажам дека мора да е верификувана, за да може негователите да се лиценцирани.
Викаме дека имаме повеќе време, меѓутоа и немаме. Треба да запрзаме, затоа што се надеваме дека од 1 јули веќе услугите ќе може да ги добиваат. Кој се може да ја добива услуга? Значи, мора да се движиме согласно на правилникот. Корисници на ова услуга, значи, се лица со попреченост, слепи лица, лица со старот на 65 години, кои што не можат сами да се грижат за себе. Е, сега прашањето е кој ќе одлучи, кој може, да. Кој не може да се грижи сам за себе. Значи, се е регулирано во правилникот. Тука е соработката со матичните лекари, кои што треба да оценат колкава е можноста за независно живење на лицето кој што треба да ја добие услугата. И нормално имаме водител на случај, одговорен за случај од страна на Центарот за социјална работа Прилеп. Затоа викам дека се поврзуваат повеќе актери, каде што ќе се изврши проценка колку помош во потребно на лицето и во делот на обавување на основните и во делот на обавување на инструменталните активности и врз основа на одредувањето ќе биде одреден негователот кој ден колку поддршка треба да понуди на тоа лице во домот. Негователите, значи, ќе бидат ангажирани на минимум 20 часа неделно. Значи, може да се и 30, се зависи од местото како ќе се стигне до следниот корисник на услуга и се. Значи, сето тоа ќе биде планирано во соработка со лицата одговорни од општините и нормално во соработка со матичните лекари и Центарот за социјална работа Прилеп, што морам да пофалам дека навистина секогаш излегувале во пресред и дека заедно со нив беше детектирана потребата за еден ваков тип на услуга и благодарност до трите општини што се одважија. Многу е важно единиците на локална самоуправа ни за воведувањето на социјални услуги да сватат дека необходна е соработката. Секоја општина си има свои специфични потреби за населението, меѓутоа таму каде што ќе најдат нешто заедничко треба да соработуваат. Свесни сме дека самите општини не располагаат со голем нос на средства, нема доволно капацитети, затоа самото здружување ќе овозможи да биде услугата подостапна за граѓаните, а воено општините да ги намалат и своите трошоци во ведување на ваков тип на услуги. Ово е одличен пример заради тоа што општина Кривокаштан и општина Прилеп и општина Долнени се за прв пат три општини кои што единствени три општини во група кои што добија поддршка во рамките на вториот повик и се надевам дека на овој начин ќе се зајакне соработката во општината и за понатамошно мапирање на други услуги и заеднички да се развиваат социјалните услуги. Всушност и тоа е идејата на самиот процес на децентрализација, а воедно со тоа што на овој начин самите здруженија на граѓани па ќе можат да се лиценцираат како давател на ваков тип услуга, самото министерство покажува дека не е само државата одговорна, дека државата ги обединува сите субјекти кои што се заинтересирани да дадат придонес во локалната заедница да соработуваат. И тоа е таа тесна соработка и помеѓу различните институции, меѓутоа и со граѓанските здруженијата на граѓани или правните субјекти кои што би сакале да станат даватели на услуга. Значи се вклучени министерството, вклучени се локалните самоуправи, вклучен е невладиниот сектор, вклучено е министерството за здравство преку матичните лекари секако, министерството за труд и социјална политика. Прашање е, бидејќи некаде во разговорот спомнавте дека има можност да се вклучат и приватни правни субјекти, значи фирми. И за каков тип на услуги тука би се вклучиле во овој проект? Има ли таква можност, оглед на тоа што станува збор за комплицирани услуги покрај негата? Може би, еве да речеме, провайдер за храна, доколку има потреба да се донесе до одредена локација, до одреден дом? Во давањето на ваков тип социјални услуги, меѓутоа и останатите социјални услуги кои што нудат поддршка во домот, е поидомна точка за развој и на други услуги или вклучување на другите сектори, правните субјекти во еден ваков, да ни речам, синџир, каде што ќе гледаме целосно да ги задоволиме потребите, да одговориме на потребите на лицата корисници на услугата, да, доколку ќе се направи проценка кој лице, доколку постои можност да му биде доставувана храна, да не мора ностоп да пазе да се готви, иако за самите негователи ќе може да добива помош и приготвење во домот, значи при исхраната, меѓутоа доколку постојат дополнителни потреби, каде е бизнис заедницата? Доколку треба да се направат поправки во домот, негователот не може да ги направи, меѓутоа може да контактира компанија која што ќе ги врши поправките, така да ние ќе ги придвижуваме микромалите бизниси кои што работат во делот на поправки во дом, па електрични инсталатери, столарија, моли рисување, значи во тие мали микро предпријатели, даватели на ваков тип на услуги ќе можат да бидат контактирани. Затоа ги охрабруваме и луѓето кои што ќе направиме мапирање на бизнис ентитети кои што работат во овој сектор за нејчини даватели на дејност, за да може да ги контактираме па навремено на лицето да се направи под помош или потребната услуга во домот од овој сектор. Да, рековте дека се трите општини, која е улогата на општината во овој процес?
Opština Priljev, samo da napomenam, da podsjetam, imaše pred izvesen period, sigurno 6-7 godini, Super Mario sličan nekoj projekt na ovoj, no sepak ne toliko kompliciran, ne toliko so golem obem. Не знам колку негователи беа тогаш земени во предвид, но во секој случај општината има некакво искуство. Во овој дел, сега во овој проект, што ќе биде улогата на општината? Еве да разграничиме по однос на сите вклучени ентитети. Општината, да не кажам, ќе има исти обврски скоро како давател, односно што треба да лиценцира, значи целосно треба да биде вклучено од процесот на набавките, од обсмислувањето на начинот на давањето на услугата, и ова да биде можност за општината да размислува за воведување на социјални услуги, на други нови социјални услуги. Европа ни покажува дека самиот социјален модел е насочен баш кон воведување на социјални услуги, и ние како општина, било која општина, општините се задолжени и законски да размислуваат во таа насока, да ги централизираме социјалните услуги и да развиваме нови. Значи, со лицата назначени од општините, целиот процес на воведување на услугата ќе го спроведуваме заедно. И тоа да биде, пак како што кажав, врз основа на ова искуство, да може општината, согласно социјалниот план, што треба да му биде изготвен, да размислува, да развива социјални услуги во друга настоја, како лична асистенција, што не исто така потребна за лицата со попреченост, и да на вистина, и она што ќе го дадам апел е не само на нашите општини, туку и на останатите општини, потисна соработка меѓусебно, особено на регионално ниво, заради тоа што во делот на некои социјални услуги не може секој општина да ги развива сама, така да треба да размислуваме во заедничка соработка што може да се направи. Должност е и на одинците на локалната самоуправа, па и нас како граѓански сектор, и на сите нас како граѓани, на вистина да ги детектираме навремено и да најдеме идејни решенија како да обезбедиме пристапно до социјални услуги согласно потребите на нашето население, тоа е тоа што кон една инклузивна држава и социјална која што се стремиме да бидеме, секој од нас има некоја одговорност во воведувањето на социјалните услуги, во градењето на тој социјален концепт. Реално, дали општините имаат капацитет за овој проект и за прашањата од социјалната сфера, бидејќи единствено, еве, за жал, до нашто можам да го забележам, посебно во овие три општини, освен хуманитарни акции, ништо друго до сега во овој дел на социјалната сфера не се спроведува. Ова е некако комплицирано, затоа и вака го поставувам прашањето. Што треба општината да има? Треба ли посебно тело да има секоја општина за да може да спроведува еден ваков тежок, комплициран проект кој што доправа ќе го разгазува снегот, би рекла, за да може да се организираат и други услови во овој дел на социјалата? Секој почеток е тежок, особено во делот на социјала, моје мислење, дека некако малци имаме затаено, тука во регионот. Меѓутоа, јас се надевам дека пак овој проект на воведување нови услуги ќе биде еден двигател, да не кажам туркач, што на вистина ќе ги охрабри општините повеќе да се фокусираат на делот на социјалната заштита и да ја следат законската регулатива и во изготовката на социјалните планови на локално ниво, што е законска обврска, а понатаму изготвувањето на годишни програми за поддршка во социјалната област. И се надевам дека наследната средба, лани кога реков, се надевам наследната дека ќе разговараме, дека веќе започнуваме нешто, дека наследната средба ќе одека ќе дојдеме со бројки и резултати и со нови идеи за развој на нови социјални услуги. На почеток сме, имаме уште многу долг пат да го изводиме, да ова е навистина разгазување на снегот. Ќе видиме во јуни, се надевам дека ќе покажеме дека сме спремни да ја почнеме и да дадеме една добра услуга што навистина ќе биде одржлива, и да покажеме како општина дека сме во служба на граѓаните и дека социјалната област не е приоритет. Некако се насочуваме претежно во делот урбанизам и други области, а забораваме дека ние сме се уште држава со многу маргинализирани групи, каде што навистина повеќе од неопходно ни е пристапот до социјални услуги. Се надевам, се не ги знам буџетите на општината и нивните планови, меѓу на почеток на година сме, дека оваа година и граѓанските организации и самите единици на локална самоуправа ќе забележат, ќе спроведат повеќе активности во социјалната заштита, не само во делот на хуманитарност, туку навистина да донесеме нешто подолгорочно, потрајно, нешто што навистина е детектирано како потреба од граѓаните, а ние навистина ќе го возможиме тоа.
Како модел овој начин на функционирање на социјалната заштита и услуга, каде се применува? Чинам дека нешто слично има во Австрија, веќе сте биле таму, бидејќи вие и соработувавте со Министерството за труд и социјална политика од Австрија. Пред разговорот напомена дека ќе имате и посета на Австрија на одредени институции кои што спроведуваат вакви проекти. Како таму се спроведува и колку време претходно тоа веќе се реализира? Република Австрија е водечка веќе во Европа во делот на развој на социјални услуги и нивна ефикасност и ефективност, особено во делот на услугата помош и нега во домот, каде што веќе они можат да се пофалат дека имаат и 24 часот на нега, каде што негователи 24 часа остануваат во домот и нудат поддршка апсолутно за да го овозможат тоа независно живење на корисниците на услуга. Во мај бевме на една студиска посета, потоа одржавме уште неколку работилници во соработка со Австриското министерство за социјална работа, здравство, грижи и заштита на потрошувачи, Европскиот центар за социјални политики и благосостојба, кои што ни помогнаа повеќе да го доближиме австрискиот концепт и што како може да се адаптира на не на национално, на локално ниво кај нас, и на национално, да. Во делот на овие услуги помош и нега во домот, еве веќе во јануари одиме на втора студиска посета на која што ќе присуствува и градоначалникот на општина Прилеп, градоначалникот на општина Кривогаштани, представници на Министерството за труд и социјална политика како државниот секретар од останатите департаменти на министерството, воедно директорот на Центарот за социјална работа Прилеп, од Сдружение Инклузива кој што се водечки и не од подобрите во давање на услуги за поддршка на лица со попреченост, така да тим од 10 лица ќе бидеме на студиска посета во Австрија и во Министерството, се со цел повеќе да се информираме и се надеваме да обезбедиме дополнителна поддршка во воведувањето на услугите. Свесни сме дека предизвици има многу, меѓутоа доколку ги имаме искуството и поддршката пак на луѓе кои што долги години ја даваат услугата и ги надминувале предизвиците, полесно ќе ги надминуваме предизвиците и навистина ќе обезбедиме одржливи услуги, квалитетни, и тоа е најважно. Тоа е најважно, да. Бидејќи навистина има потреба за такви услуги во овој регион, а и доправа ќе има како што се одвиваат работите и нештата со оглед на емиграцијата, со оглед на тоа што рековме дека стареме, а подмладокот заминува во странство. На крајот од разговорот би запрашала во однос на спроведувањето на проектот. Напоменавме дека втората половина на годинава веќе почнува со реализација. Кога може да се очекува во оваа прва половина веќе одредени јавни повици за изведување на обуката за негователи и за тие кои што сакат да се пријават за учество да добиваат такви социјални услуги. Крај на овој месец, почеток на февруари, веќе ќе има повик за избор на провајдер на обуката и воедно за избор, тоа се пријавување за негователи кои што се заинтересирани. Обуката трае некако околу 2,5 месеци, зависи од провајдерот, а од јули веќе планираме услугите да се достапни за граѓаните кои што ќе се пријават. Ќе бидат вклучени 40 негователи. Планираме со услугата да бидат одбатени минимум 120 лица за почеток, меѓутоа зависност по барувачката понатаму може да размислуваме и за проширување да биде подостапно и за поголем дел од граѓаните. И сепак, па како што кажав, зависи многу од тоа колку на лицата што ќе се пријават да добиваат оваа услуга и се во можност независно да живеат, значи бодувањето на матичниот лекар или бодувањето на водителот на случајот Центар за социјална работа, за да може да ги пресметаме часовите колку ме потребна поддршка во основни или инструментални активности. И се надевам дека во сработка со општините ќе последувањето на услуга наредна година 2024 веќе ќе разговараме за воведување на дополнителна социјална услуга, барем личната асистенција која што е стварно неопходна за лицата со попреченост. Тоа е веќе второ ниво. Тоа е второ ниво, значи имаме сега 5 месеци целосно се подготвиме. Простор за лицензирање на услугата е даден од Општина Долнери, значи таму ќе секој неговател ќе добие потребна опрема за работа, се покриено од проектот освен обуката. Планови годишни, сето тоа ќе биде подготвено во овој период, затоа кажам не чекам многу интензивен период на работа, заради тоа што ова не е проект каде што сами одлучуваме, туку мора да ги пратиме европските стандарди, сите правилници, законски обврски што ги имаме. Зари 18 месеци трае проектот, а понатаму веќе негователите и услугата финансирањето го презема Министерство за труд и социјална политика, секако докако покажеме дека навистина даваме квалитетна услуга и доколку дека корисниците се навистина задоволни. Така да постојат многу можности услугата да биде навистина одржлива.
на нас останува да се покажеме, да работиме и да покажеме дека мрежувањето и сработката на обштините ни се навистина приоритет и ова да биде добар пример понатаму обштиниве да не изненадат уште со нешто ново на вака заедничка соработка. Веќе пред крајот на разговорот го добивме и едно од прашањата кои што верувам доправат и има коментари на разговорот, бидејќи има заинтересирани за да се пријават за негователки. Има прашање дали ќе бидат со здравствено и пензиско осигурување, тие што ќе бидат одбрани да бидат негователки. Со договор на дело, значи, ќе бидат заради тоа што не може да бидат со платена плата и предонесоти, ќе бидат платени од час и многу е потешко пресметувањето, не се знае како ќе иде. Меѓутоа, понатаму веќе постои можност сме во преговори да видиме дали преку агенција ќе може да се обезбеди платјањето на здравственото осигурување. Значи, кажувам дека сме на почеток, сега во јануари веќе ќе договараме сите обврски и со самиот повик ќе бидат и дополнително информирани. Да. Благодарам, Марина. Ми беше чест и задоволство да разговараме на оваа тема, која што доправа ќе биде интересна. Ова е само почеток. Верувам дека ќе има капацитет и Прилепи општина Долнени и општина Кривогаштани да се спроведе и да се реализира проектот заедно со Министерството за труд и социјална, заедно со Центарот за социјална работа, со вас како представници од невладините организации, а ние како медиуми сме тука да информираме и доколку има потреба дополнително да ги отвориме одредени прашања, особено во оваа социјална сфера каде што има голема потреба да се помага, да се работи и заедницата да вложува не само за помош на старите лица, туку и за помладите некогаш и за тие маргинализирани групи. Благодарам Радио Пела, значи слободно може да пуштаат прашања кај вас, ќе бидеме во комуникација, доколку има многу прашања, не е проблем уште еднаш да се оствари стрепба и со представниците на општините, ќе бидат сите заинтересирани навремено известувани за се, стоиме на располагање. Како што ќе движи проектот, значи помошта од медиумите ние секако повеќе од потребна со цел на вистина информацијата да стигне до сите заинтересирани. Да. Благодарам. Еве уште еднаш повик до сите оние кои што се заинтересирани, било тоа нивни родител би сакал да биде вклучен во проектот и да добива одредена нега и помош, било тоа да е човек кој што сака да биде вклучен како негователка во овој проект, слободно нека пише во инбокс на Радио Пела. И ние ќе најдеме одговор на прашањата, бидејќи Маринина е тука секојаш со нас и во однос на соработката и во однос на сите овие прашања кои што се однесуваат на социјалната сфера. Ние сега продолжуваме со музика и продолжуваме со останатите информации кои што се актуелни во текот на овој ден.